Македонската филмска публика нестрпливо го очекува 18. септември, кога во Битола по 36. пат ќе се разлее филмската магија наречена Браќа Манаки. Интернационалниот фестивал на филмска камера годинава со мото «Филмот е убав» и бројни новитети. Имаме нов директор, има нови програми, зголемен е бројот на денови на одржување на фестивалот. Тоа носи нова енергија, нова атмосфера и мислам дека ќе се разликува. И би требало да се разликува, бидејќи има многу новини кои ќе допринесат за едно ново чувство поврзано со фестивалот. Колку беше тешко за новиот директор да го наследи и задржи реномето, а сепак да внесе една нова енергија во овогодинешната приказна. Па да ви кажам, гледано сега од дистанца, многу тешка задача. Ама неверојатно тешка задача. Значи, фестивалот има едно реноме и претходните директори направија таква извонредна работа што дури сега гледам колку е тоа, колку труд и колку напори се вложени фестивалот да биде ваков каков што е. Се надеваме дека со сите овие новитети ќе допринесеме уште повеќе, но е тешко. Тимот е сепак млад, работи во голема мера волонтерски, но ова е прва година. Ќе видиме дали и колку од тоа што сме го замислиле ќе го направиме така како што треба и веќе после тоа ќе, ако е се во ред, ќе продолжиме на истиот начин, ако нешто не е сосема во ред, ќе го смениме за наредните години да биде подобро. Доволно е комплицирано да се пополнат 7 дена со квалитетна филмска програма. Како изгледа таа задача кога се 10 дена во прашање? Па да, е тешко, но тоа беше полесниот дел од работата, зашто оваа година, за среќа, во светски рамки се продуцирани многу добри филмови. Имавме среќа повеќето од нив да ги добиеме, така да мислам дека во тој поглед фестивалот ќе одржи едно многу, многу високо ниво. Сега, за нас поголем предизвик беа оние пропратни активности. Ние имаме отприлике 20 на концерти кои ги организираме, градот ќе бруи, имаме па најмалце 5 пати повеќе гости отколку во минатите изданија. Имаме многу пропратни активности од типот на Манаки скрибла, мастер класи. До пред месец дена може би има и екстра работи. Имаше 64 различни активности со повеќе од 800 задачи и работи што требаше да се завршат. Повеќе денови, повеќе гости, побогата програма. И за прв пат во историјата на фестивалот, на место еден, тројца лауреати. Јаромир Шофер, Ришард Ленчевски и Божидар Бота Николич. Зошто? Па еве, оваа година беше, не знаевме, навистина, ние беше тешка одлука еден да се избере од овие луѓе. Сега не можете типови кои добиле Оскар да ги споредите еден со друг, а сакате да дадете промоција на овој регион. Исто така, Бота Николич е човекот што не само направи за југословенската кинематографија, него за светската кинематографија. Он е познат по тоа што го откри Бред Пит. Значи, човекот што прв пат снимал со него, што го открил меѓу, не знам, 6000 таленти што се пријавиле во Холивуд за улога во тој филм, го одбрал токму тој и снимал. И сега, кога доаѓаат во просторите на Југославија, е неизбежен гостин на Анджелина Джоли и на Бред Пит. Не можеме такви имиња да ги ставаме на кантар кој е подобар. 18. до 27. септември. Браќа Манаки по 36. пат. Затоа што филмот на вистина е убав.